Здраво, риби, добро дојдовте. Ова ќе бидат вашите месечни тарот предвидувања. Ова се пораките за месец март 2023 за вас рибите и се генерални пораки, значи изборуваме за многу од вас, имајте го тоа на ум. Не може сите исто да ги доживеете нештата и не може секоја порака овде што ќе чуете да биде конкретно лично ваша. Ова се генерални, не се лични тарот толкувања. И ова се тие поголеми и поважни нешта за кои овде поопширно малку зборуваме. Меѓутоа, ако има некој од вас кој сака да се ги следи тие кратките неделни пораки, тогаш тоа може да го правите на Facebook, ќе пишете Голтарот МК, ќе се појави страницата и уживајте, таму се постираат за сите знаци поединечно, кратките неделни видеа, скоро секоја недела и тоа е тоа. Овде пак, доколку ви се допаѓа ова, пронаоѓате нешто што ви е од корист, лајкувајте, коментирајте, споделувајте, тоа вас ништо нема да ве чини, претплатете се, заследете не, нам навистина многу ни значи. Ајде сега да видиме што ве очекува вас рибите во месец март. Некои од вас рибите, вие сте во една ситуација, оваа ситуација не е ни малку лесна, за многу од вас морам да кажам и дека е премногу тешка. Сега зашто се работи за сите од вас ќе бидат различни. Различна е темата, различно е полето во кое се однесува ова. Меѓутоа, ајде преку метафора, преку абстракција да пробаме да објасниме ситуацијава. Вие сте некаде во ситуација каде немате моќ над нештата. Немате, совладани сте од некоја сила, од некоја поголема сила можеби, или пак ова не е сила, туку е нешто поголемо и посилно од вас, над кое вие немате моќ. И не можете, се разбира, да го совладате и да ги совладате чувствата околу сето ова. И немате ништо да направите во врска со тоа. И сега за некога во љубовта може ова се случува во љубовта, ако е во љубовта може би станува збор за некој јарец, а може и да не станува збор, значи ова е тешка ситуација. За некој пак од вас, зависи во кое поле се наоѓа. Не, вие знаете тоа. Тоа изгледа вака. Ова е буквално разнешување на се она во кое вие верувате, она кое вие сте. Еве, може да заближите на самата илустрација на оваа карта. Што се случува? Се случува да оваа кула се урива. Од надворешна сила се разбира, еве, молња некоја удрила и се удира оваа кула. Така и вие се чувствувате во некое поле од вашиот живот, дека во тоа поле нештата, светот буквално ви се урива, ви се урнал. И нема што да направите околу тоа, едноставно сета борба до сега што се случувала на оваа поле, не вродила со плод и сега, во март месец, вие сте решиле да се предадете. Се предавате, конечно. Се предавате, си мислите самите себе си дека ова веќе невозможно е. Се предавате, што сака нека се случи. Но, предавајќи се, токму тогаш кога ќе се предадете, вие всушност, кај вас се случува некаков шифт, кај вас се случува некаква трансформација и промена. Трансформација на вашето гледиште, на вашите гледишта, на се она како ја гледавте ситуацијава. Сега, откако се предавате, ева, многу полесно вака ќе ви го објаснам. Гледате, откако застана во оваа положба, тогаш тој ги гледа работите многу поинаку. Не ги гледа како што се, нели, во формата која досега ја знаела, која е исправен. Во оваа состојба ја ги гледа нештата поинаку. Така и вие. Тогаш кога ќе се предадете,
ќе ги видите нештата многу поинаку. И гледајќи ги, ќе забележите нешто ново. Сега, за многу од вас, дали ова промена на перспектива, ова промена на гледиштата се случува случајно и неочекувано, така природно, спонтано, или пак вие ќе имате можност да ги видите гледиштата од една на друга перспектива, односно од перспективата на други луѓе. Кои може да бидат тие други луѓе? Може, пошто за секога е различно, уште еднаш напоменувам. Ако е во љубовта, партнерот може, ако е во работата, соработник, некој кој со кој имате добар однос во работата. Ако е во здравието, може би е и доктор. Ако е во нешто друго, може би е адвокат, советник, што и да е, тој или таа, овде не зборуваме за полови, може да биде и машко, и може да биде и женски пол, значи тој или таа ќе ви даде една нова перспектива. Ќе ви понуди, може би, нешто ново. Ова ќе биде за вас нешто неверојатно убаво, го доживувате како најубавото нешто што можеше да ви се случи. И сега, во март месец, на овој начин, кај вас се отвараат многу можности. Ова се можности кои буквално ги имате, на тацна ви се ставени. Неколку се дури можности, дури не е ни една можност, повеќе можности сте, се од кои вие треба да избирате. И што и да изберете, сакам да кажам дека нема да погрешите. Дури и самите, може знаете, а ако не знаете, и ви потврдувам дека што и да изберете, овој пат нема да погрешите. Доаѓаат од право место можностиве, без разлика дали надворешно, дали од вас натрешно, овие можности, овие нови опции, доаѓаат од право место. И штом доаѓаат од право, вие не можете да погрешите. Дури во сето ова ќе биде како магија, како некаква магија, или пак вие ќе се чувствувате како магионичар. Ќе мислите дека ова сега што, како да ви го објаснам ова, еве како некој напиток, магичен напиток, кој треба да го испиете и после тоа се трансформирате во нешто друго. Сега ова беше метафора, вие може да си го толкувате онака како што соодветствува во вашиот живот и на полето во кое зборуваме, нели, за вашиот конкретно живот. Да, може би ова е волшебно на некој начин, ќе ве донесе до успех, но патот сега морам да напоменам нема да биде лесен, дури на моменти ќе имате многу и грижи, или пак она што треба да го правите следно ќе биде малку и непријатно и тешко, може ќе се будите во ноќите, може да чувствувате болка, може да чувствувате стравови, може едноставно се будите за некаква терапија, ако е во здравието, ако е во работата, имате некакви стравови дали ќе успее, но никакви стравови не смеете, затоа што ова е осудено да успее и на ова му е судено да ве направи среќни. Толку имам да кажам во оваа порака. И сега тоа е за некои риби, некои пак риби од вас, вие кои имате партнер, сте со некаков партнер, и сега кога велам партнер, не мислам само и конкретно на љубовен партнер, значи може да биде секаков партнер, може во работата, во бизнисот, буквално се и вие знаете, да не набројувам, и вие кои имате партнер во нешто, вие ќе изнајдете некакво решение за некаков проблем, и тоа заеднички ќе го најдете. Овде има толку позитивна енергија, толку соработка, толку разбирање и толку лесно и ќе одат работите, толку лесно и ќе се движат кон успехот, се разбира. Значи, ако имате и проблем во врска со тоа партнерство и во тоа партнерство, ќе изнајдете и тоа заеднички, ќе изнајдете решение и сето ова ќе успее.
што и да е. Тоа беше за некои риби од порака, сега некои други риби од вас. Зависи на која страна сте од ова што сега ќе го зборувам. Може би, затоа што овде гледам една личност помлада и една личност повозрасна. Оваа помладава личност, очигледно заради околу неја се врти целиот свет, така да кажам, периодов или на темава, околу неја се врти се, и повозраснава особа, морам да кажам, може да не се и во женски пол, може да биде се, значи две особи се. А повозраснава особа е тука за да поддржи, да подкрепи, да даде совет, да даде насоки. И сега во март месец се обидува да даде некакви насоки, да даде некаков совет и да ја наведе по-младава особа да направи нешто, да направи чекор кон ова што е советувана. И помладата особа ќе одбива, значи го одбива сето ова, не сака да чуе, буквално не сака да чуе за ништо од ова што се советува. И ќе има така период кога ќе се опирате, кога ќе се конфронтирате, дали воопшто да се случи, но на крајот ќе се случат некои нешта, ќе се појави уште некој лик овде во сето ова, кој ќе даде конкретно не само решение, туку некој вид доказ дека ова е правото, ова е правилното, ова ќе успее. Значи насоките кои се даваат, ова едната личност која не сака да чуе за тие насоки, сега ќе добие физички или било каков доказ дека не треба да го одбие ова и ќе се случат некои нешта, ќе се случат, ќе го прифати очигледно едната особа, сето ова и ова ќе донесе многу голем успех. Ќе донесе и многу промени во животот на сите кои се вклучени во сето ова, меѓутоа ќе донесе и многу убави нешта. Тоа е за некои од вас рибите порака, а за некои други пак вие, кои напорно работевте на нешто, напорно, макотрпно, физички, ментално, како и да работевте на нешто, многу, дадовте се од себе, буквално. Вие сега ќе го жнеете плодот на вашата работа. Ова ќе биде дури како некој подарок за вас, еден голем подарок во вашиот живот, кој сами сте си го заработивте и сте си го донесовте, сте го купивте. Добро, да не ја отфрлиме можноста дека некој друг ова сето го правеше за вас и сега го добивате како подарок. И почнувате една нова етапа, некое ново патување под наводници во вашиот живот, ново патешествие. И овде си го носите со себе целиот оној труд, се што заработивте за време на трудот, знаење, може би материјални некои нешто, стекнавте со материјални богатства, емоционални богатства, какви да се ги носите со себе и многу се вредни сега во вашиот живот. И, драги риби, тоа е тоа за сега. Јас се надевам, уживавте, се надевам ќе најдете нешто што ќе ви биде овде од корист. А до следното наше видео. Чао, чао!